Вчера Вучиќ на Хепи ТВ излезе и ги прозва дека се корумпирани вакви. Значи, проба да го направи истото она што Мицковски го прави веќе две години во Македонија, вршејќи притисок врз правосудството и врз судот и обвинителството. Поводом, господа, интервју претседник Републики Александра Вучиќа у емисија Чирилица Миломира Мариче, емитувано на 3.11.2025 година на телевизија Прва, у кој изнел бесрамне тврдње кои омаловажува и криминализува јавни тужилци, јавно тужилаштво за организован криминал, колегиум јавно тужилаштво за организован криминал указува јавности дека претседник Републики прекорачи и злоупотребија своја законом и уставно дата овлашчења и покушува да изврши непримерни и недозволени утицаи на ово тужилаштво. Коментирајќи актуелни кривични истраги. Увредливим и неистинитим изјавама Александар Вучиќ поново таргетира постапувајучи тужиоци и покушува да са позиција авторитета и моќи претседник Републики изврши недозволен утицај на исход покренутих поступака, изношењем тврдњи да се ради од измишљеним предметима. Никогаш во Македонија нема да се случи јавните обвинители да излезат и да го кажат ова. Никогаш. Жалам што станавме нација на, да не кажам што, знаете што. Евно, го коментираше, впрочем, Вучиќ случајот со железничката несреќа у Србија, кој што уште нема правен епилог година дена после трагедија. Кај нас, Кочани, уште не е почнато судењето, мислам дека 18 месецов треба да почне, прашање на време кога ќе заврши. Во Турција, на почетокот на јануари, се случи огромна трагедија у која што се запали луксузен хотел и загинаа 78 лица. За помалку од 9 месеци имаше и уапсени, и пресуда, и доживотен затвор, осум луѓе. Аплауз даваа семејствата на загинатите внатре у судница. Тоа е право, тоа е правда.